Локалната комисија за борба против трговија со луѓе и илегална миграција при Советот на општина Гевгелија го одбележа 30 јули, Светскиот ден против трговијата со луѓе. За таа цел, во соработка со Домот на културата Македонија од Гевгелија и драмското аматерско студио Дон Кихот, се снеми краток филм по сценарио на монодрамата „Јас дете“ од Владо Димовски, македонски автор кој пишува литература за деца. Станува збор за сценарио во кое се прикажуваат најчестите причини и ризици кои придонесуваат за појава на трговија со луѓе, претежно деца, поради маргинализирани и дисфункционални семејства, злоупотреба на алкохол, дрога и злоупотреба на социјални мрежи. Во филмот главната улога ја игра Ангела Михајлова, а статисти се Силвестер Проле, Светлана Стојковиќ, Ристе Чурлинов, Синиша Чамчиќ и Васко Трајков. Режијата е на Катица Џишева Дупарова. Сниманиот филм „Јас дете“ главно наменет за младата популација, но и за возрасната категорија граѓани. Има за цел да ја подигне свеста и да допре до сите луѓе за овој глобален проблем со кој се соочува човештвото и ризиците кои се последица на истиот. Во општина Гевгелија во последните 10 години се идентификувани три малолетни лица во присилен брак и сексуална експлоатација. На територијата на државата во 2020 година се идентификувани 12 жртви, од кои еден полнолетен маж за трудова експлоатација и 11 малолетни девојчиња за сексуална експлоатација.